не можехме да бираме ние. Билјанка. Ајде, Билјанка. Сексапилно и издржано, со самоконтрола, беше коментарот на Калиопи. Вечерва го симна богот Ерос. Тони со Ерос се занимаваше. Вистинска македонска модна дама беше коментарот на Игор. Оние кои што не коментира, ама сепак можеа да гласаат, беа гледачите, можеа да те поддржат или да поддржат некоја друга, се разбира од кандидатките вечерва. Кандидативе се смешкаат, ниф им е лесно, они го пројдоа минатиот пат. Ова елеганција ќе ја гледаме, да, но следниот понеделник не поминуваш овој пат. Поелин? Само застани си од другата страна. Ако имаш нешто да кажеш, можеш. Благодарам на сите тие што гласа. Се надам да ќе ме поддржувате понатаму. Колку останавте? Јана? Јано Мори, Јано Леле. Јано Мори. Калиопи скоментира. Тони вели дека твоите години се вистинските за македонскиот идол. Игор прокоментира дека ни приреди цивилизацијски шок. Шок беше да те видиме во вакво издание, барем оние кои што не те познаваме доволно. Убава промена. Позитивен пофалено. шок. Апсолутно. Имаш многу поддржувачи, но вечерва ќе дознаеме дали сето тоа било доволно. Колку долги ти изгледаат овие секунди. Јана, ќе ти ги скратам маките. Одиш понатаму. Ајде, смирете се. Јулијана. Негорци повеќе нема да биде познато по бањите. Ја има Јулијана. Тони ти предвиде блескава кариера, а Калиопи е воодушевена. Кои се коментарите на публиката, да можевме поединечно да ги прашаме, ама не можеме. Само броиме гласови. Имаме две опции. Одиме понатаму или не одиме понатаму.
Како и да е, се надевам дека твојата прекрасна насмевка ќе ја гледаме. Ете така. Таа насмевка и понатаму ќе блеска. О. Ние овде имаме празно уште едно место, но никој од вас не би сакал овде да дојде. Лаура повели на буквата М. Ништо не се знае, ти само дојди си. Само Лаура. Да не паднеш полека. На М. Така. На големата буква. Многу си научила од претходното искуство, рече Тони. Не треба да се плашиш дали ќе го повториш успехот на татко ти, го кажа Игор. Пар екселанс настап, рече Калиопи. Елизабета? Дојди, придружи се, не е страшно овде. Боелин, застани до Лаура. Останавте последни, за да ви изгласаме. Пред да дознаеме резултати, Калиопи за Елизабета рече дека настапот е еден од оние моменти кои остануваат. Игор вели дека уште една потврда е дека Македонија е талентирана нација. А Тони рече дека од вечерва почнува твојата музичка кариера. Двете сте извонредни. Би ве пратила двете таму. никој не те прашува тебе. Тоа е проблемот. Една од вас ќе оди понатаму. Една ќе остане со нас тука на сцената и во наредниот понеделник ќе се бори за wildcard или едно од двете места за влез во финалето. Жал ми е што морам да ве разделам, а потешката задача ќе му ја оставам нему. Па не, мене да ме мразат после. Секојаш сум лош, да. Публика, што мислите? Која да продолжи понатаму? Но не ја прашуваме само овде публиката и онака пред екраните. Бети, ти си задоволна од твојот настап? А Лаура? Имаш нешто што би променила, Бети? Нешто што мислиш дека добро не направи? Па јас мислам дека бев добра. Убедлива за публиката да гласа? Да. Лаура? Задоволна сум, многу сум задоволна. Значи и ти, Лаура, си задоволна, а? Да. Лаура, ти не одиш понатаму. Не сум ја лошиот! Ивана е! Одлични. Одлични бевте сите. Ке си честитаме.
Ете, драги гледачи, како што можете да видите, ги имаме 10 момци и девојки кои што поминаа и ќе ги гледаме со сигурност во големите концерти. Но ги имаме и 10 девојки од вечерва кои што не поминаа, а од претходниот понеделник исто така и момците. Скупно се 10, 5 со 5, веќе добро знаете. Изборот на македонскиот идол продолжува понатаму. Вие продолжете да гласате и да го поддржувате вашиот фаворит, бидејќи нему вашите гласови му се најпотребни, затоа што се зависи од вас. Следете Ова е ме. Macedonian Idol. Следниот понеделник се гледаме во истиот термин. Чао!